Педесетина фотографии направени во период од две години, односно две посети на Ерусалим, претставуваат фотоаджилак на струмичкиот фотограф Александар Дончев. Патувањето низ лулката на христијанството според Дончев бил само обид да се понудат трошки од богатството што посетителите го носат оттаму како духовна храна. Фокусот основен ми беше на оние места кои што се најважни за нас христијаните. Значи, фотографиите се правени претежно во стариот град, во стариот дел на Ерусалим и поврзани се со оние точки или оние места кои што се спомнуваат во Библијата, во Новиот Завет, кои основно се поврзани со житието на нашиот Спасител Исус Христос. Изложбата е поставена во Градската уметничка галерија во Струмица и ќе биде отворена околу две седмици. За сега нема планови за покажување во други градови. Значи, Ерусалим и овие фотографии не беа цел сами за себе, всушност. Ерусалим требаше да биде попатна станица. Требаше да бидеме, мислам, требаше да работам на еден сосема различен фотопроект, но како што и самите знаете, најчесто плановите кои што ги правиме не секогаш се остваруваат. Посебно на овие места, кај што, што знам, ја предаваш својата волја на течението. Изложбата Ерусалим е со хуманитарен карактер. Сите средства од продажбата се наменети за Фондацијата Елеуса, која ќе ги распредели на социјално загрозени семејства.